Ни едно фабриче нема, ни една не функционира, не работи. Младежот така бега. Нема работа, нема. Е, вака, сега до година ќе си стоиме. Што би требало да има за да се подобри животот? Па нормално треба да има фабрики, треба да се отвори некој погон. Преработувачки? Да, и преработувачки треба. Конфекциски нема фабрика ни една. Е, па треба да се реши да си има преработувачки капацитети повеќе и така би работни места. Да. И тоа и ќе биде откупот и пореализиран. Вработување, луѓето се вработа. Тоа што ќе остане во земеделие, земеделие нека има. Е, вака му се плати, не да така произведуваат, а не знаеш што прават. Другото да се вработи, тогаш има и напредок. И земеделие, и луѓето, стандард и се. Без тоа нема ништо. Ние сме земјоделски крај, најмногу треба преработувачки капацитети како што има надолу во Струмица, во Гевгелија, кај што луѓето живеат. Овде кај нас тоа треба да го има, преработувачки капацитети најмногу за земјоделски производи. Се произведува во голема количина на пипер, голема количина на кромит, компир, каде што треба преработувачки капацитет. Навистина тоа фали во Кривогаштани и тука мислам дека ќе најдат многу луѓе вработување.